dolce suono e quel più disagio. Шойлев се стекна со звање академски сликар во 1914 година во Софија, под водство на стручњаци од Русија и Чешка на Високото државно уметничко и индустријско училиште. Македонија се создава друштво на ликовните уметници кои одржуваат од време на време групни изложби. Исто така се јавува и графичката илустрација и дела на модерните и традиционални применети уметности. Пристапот на Шойлев кон сликањето остана недопрен од притисокот на новите појави во западноевропскиот париски круг. Тој беше нешто друго, од сликарите формирани во Белград, тоест од друга француска рака. Тој секако не тежнееше да биде модерниста, што создаваше конфронтации кои длабоко се манифестира во вреднувањето на делото.
помалиот син на Шојлев, Душко Шојлев, исто така сликар, никогаш не се помири со односот на вреднувачите на делото на неговиот татко. Тој во еден момент дури и ќе ја спомне полемиката што ја имаше во весникот Нова Македонија со професор доктор Борис Петковски, кој се залагаше за насочување на уметноста, а тој беше против тоа. Тоа што Михајло Шојлев со години беше премолчуван, а неговото дело не е научно обработено, ниту пак е направена монографија, според Душко Шојлев е последица на клима, каде што на различитоста се гледа како на греф. Нов поглед на делото на Михајло Шојлев е потреба на македонската култура. За него самиот е небитен, а за фамилијата достоинствено прижелкува. Многу поважно е македонската култура да се разгледува по широко градо и со поголема почит кон генерациите на уметници кои во своите дела го вградија целиот свој живот.